Најскапата претстава е лошата претстава. Лошата претстава, да потрошиме еден денар, таа никогаш нема да го врати. Човештвото константно создава проблеми и војни кои што стануваат само терет на некои идни генерации. Забележуваме дека растот на ИКТ индустријата и на извозот на ИКТ услугите е намален. Медицина, финансии и храна се оние кои што ќе останат засекогаш. Ние сме Македонци дури и по договорот од Преспа. Значи, дури и договорот од Преспа не не прекрсти во Северно Македонци како луѓе. Мислам дека доаѓа времето кога треба да престанеме да го чекаме Годо. Годо нема никогаш да дојде и дека треба некако да се фокусираме на она што се вика секојдневна радост и смисла на животот. Гледајте го новото издание на Трилинг вечерва, 20 часот и 45 минути.